Ви благодарам што сте на Канал 5 во вестите во 18. Ова се насловите од денеска. Скандал ја треса Агенцијата за млади и спорт. Суреднички амин на директорот се финансирала сексистичка и дискриминаторска поезија. Јас чувствувам морална одговорност, но уште поголема професионална одговорност. Јас ќе ја детектирам вината. Не се мој, тврди авторот. За изборот на песни не била консултирана ниту комисијата. Има ли пилот во авионот? ВМРО ДПМН е вечерва пред одлука. Ке се врати ли во собранието? Првиот момент што ќе го направи е ќе поднесе интерпелација за работењето на владата. Народот не може да крене глава од извршителите. Потребни законски измени. Ова лудило не е ни лудило. Почна, значи, за 1 денар, за 3 денари, за 50 денари да наплаќат. Наместо доверба во основното јавно обвинителство, се носат одлуки со нови сомнежи. Па со години јавното обвинителство во Република Македонија не води ефективни истрага. Денот на шигата или денот на лагата? Лагата, априлјада. Децата зад маски. Возрастните лажат по потреба. 250 новороденчиња во Македонија се раѓаат со срцева мана. Најмалото оперирано бебе има само 2 килограма. А за тоа дали е потребна реформа на даночниот систем и какви ефекти би имале, Катерина Капковска разговара со професорот Зован Ивановски, но одиме со ред. Нема крај на скандалот што ја треса Агенцијата за млади и спорт. Директорот Каевски ставил уреднички потпис на збирката поезија со сексистичка и дискриминаторска содржина и иако чувствува морална и професионална одговорност, тоа не е доволно да си поднесе оставка. Авторот пак на скандалозната поезија вели дека всушност не е автор, а и членовите на комисијата не биле консултирани за изборот на песните. Во моментот никој не признава вина. Велат дека го примила корнишонот на премиерот, пишува во писната партиски вработена. Во моите соседи пак, Дардане Шверцер, обкружен со толку скиптари, се чувствувам како цар. Ова се дел од навредливите скандалозни стихови кои содржат сексизам, дискриминација и говор на омраза. Потпис на уредник на збирната поезија ставил директорот на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски. Не знаел за содржината, се правда, чувствувал морална и професионална одговорност, но недоволно да си поднесе оставка, ке барал виновник. Јас учествував на читањето на делот, песните, но јас учествував на читањето на трите наградени песни. Останатите не се наградени, но се дел од збирката на песни. Јас како директор за директор на агенција за млади спорт ги утврдувам чекорите што треба да како треба овој цел проект да се спроведе и имплементира, но не и содржината, не како директор не ја подпишувам и одобрувам. Како автор на делот песните е подпишан Даниел Пилјаковски. Тој за Канал 5 вели дека идентитетот му е искористан. Никогаш не пишувал поезија, но знаел кој го искористил неговото име и презиме. Крајно одрекувам дека сум автор на тие песни. Мојот идентитет е злоупотребуван од страна на Александар Блажевски. Ве молам да ми помогнете во разјаснување на овој случај, бидејќи ми се создаваат проблеми. Се обидовме да го исконтактираме и Александар Блажевски, но одговор не добивме. Каевски најавува кривични пријави поради говорот на омраза. Во агенцијата ќе се водела истрага, но одговорноста не ја гледа само кај него, туку и во комисијата, која тврди дека требало да го извести. Тие вели сметале дека треба да има слободен говор, но поинаков бил ставот на Каевски. Во писмениот извештај нема никакви сугестии за текстот во однос на сите песни кои што се доставени до Агенција за млади спорт. Николина Андова Шопова, која била во тричлената комисија, преку Фейсбук информира дека единствената обврска им била да додела три награди за најдобрите песни. Лично ги осуди стиховите. Тоа беше и единствената обврска на членовите на жирито кои не учествуваа во уредувањето на збирката и селектирањето на песните што ќе бидат застапени во неа. Нагласувам дека ние како жири комисија не бевме консултирани околу изборот на песните што ќе бидат отпечатени. Ниту директорот на Агенцијата за млади и спорт Каевски не пишувал поезија. Сепак од печат се повлечени спорните песни. Наместо планираните 44, сега ќе излезат 42 поезии. Проектот Млади поети чинал повеќе од 150.000 денари. Каевски сам се фати во лага. Извинувањето нема да ја оправда грешката на Агенцијата за млади и спорт, обвинија од ВМРО ДПМН.
Зошто не биле отфрлени и овие две творби кои се вулгарни и недолични? Зошто уредникот на збирката Дарко Каевски не ја прегледал збирката пред издавање? Замислете уредникот на New York Times или Билд да не ја препроверат содржината пред таа да биде издадена. Срамно и недолично ова што се случува во Агенцијата за млади и спорт. Дарко Каевски нема отпочнато и реализирано ниту еден единствен капитален проект, а и овој проект што го проложи во континуитет од предходните директори на ВМРО-ДПМН го упропасти. Од Социјалдемократската младина реагираат на изјавата на Андоновски, од каде велат дека ВМРО-ДПМН е партија позната по ширењето на говорот на омраза и дискриминацијата. Оттаму нивната наводна загриженост за збирката на младите поети е манипулација и првоаприлска шега. Како што јавно соопшти Агенцијата за млади и спорт, веќе се почнати конкретни чекори во лоцирањето на одговорноста за пропустот со збирката од проектот Млади поети. Публикацијата е повлечена, а сите што учествувале во пропустот ќе се соочат со одговорност, велат од СДММ. Ако ВМРО-ДПМН се врати во собранието, ќе се врати на голема врата. Првиот момент што ќе го направи доколку одлучи да се врати е поднесување интерпелација за работењето на владата, вели председателот на ВМРО-ДПМН Мицкоски во интервјуто за Радио Слободна Европа. Мицкоски најавува и политички документ со барања за ВМРО-ДПМН да се врати во собранието. Вечерва партијата пред одлука дали ќе се врати во собранието. ВМРО-ДПМН ќе се вратило во собрание на голема врата, но ако народните избраници од опозицијата повторно седнат на собраниските клупи, ќе поднеле интерпелација за работењето на владата. Ова опозицијскиот лидер Христијан Мицкоски го најавува за Радио Слободна Европа, вели подготвуваат документ со барање за да партиципираат во работата на парламентот. Во изминатиот период тече преговори меѓу партиите, двете, тоа е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ВМРО-ДПМН. Очекувам дека деновие многу скоро ќе биде разрешена енигмата околу тие политички барања кои што ги имаше ВМРО-ДПМН, но кажав дека паралелно со тие преговори тече и преговорите околу реформските закони кои што се неопходни за идниот напредок на Република Македонија кон НАТО и ЕУ интеграциите, во кои што ВМРО-ДПМН итекако додаде вредност, а во насока на подобрување на квалитетот на истите тие документи. Документот е возможно да го објават и вечерва по Централното председателство, брифираат партиски избори. Но како што велат и одлуката за враќање во собранието, експертите оценуваат дека законодавниот дом треба да биде комплетен. Се разбира дека понекогаш има и објективни и субјективни причини поради која што пратениците не се внатре во собранието, затоа сакаат да покажат одреден став или одредено несогласување, затоа сметам дека власта која е да е треба да направи све за опозицијата да се чувствува на некој начин удобно во парламентот. Божиновски очекува ВМРО-ДПМН и СДСМ да ги надминат несогласувањата. Реформските пакети од Прибеј од Европската Унија да се изгласаат, но Кочничар смета дека е законот за употреба на јазиците. Она што се случуваше во парламентот за време на изгласувањето на така наречениот закон за двојазичност, на вистина имаше негативен импакт во однос на меѓусебната доверба и во однос на брзината со која што нели треба да се исполнат оние реформски приоритети. Во вторник пред пратениците на гласање ќе се најдат предлог законите за судовите, но и за судскиот совет. Заменик министерот за правда очекува присуство на опозицијата. Јас колку што знам дека на трети ќе се појават во собрание токму за овие закони, пошто е двотретински закон за судови, секако мора да бидат внатре, тој е усогласен со нив. Голем протест најавува ВМРО-ДПМН во мај. Во интервјуто за РСЕ, Мицкоски вели дека опозицијата ќе изрази несогласување со политиките што ги прави СДСМ како владеачко мнозинство. Христијан Мицкоски треба да им се извини на граѓаните за штетите што неговата партија ги нанесе со 11-годишното криминално и расипничко владење, реагираат од СДСМ на интервјуто на Мицкоски. ВМРО-ДПМН 11 години ги партизираше и злоупотребуваше институциите. Криминално и расипнички ги трошеше парите на граѓаните. Ја изолира државата и го подели општеството. Мицкоски треба да се извини за таквото владење на неговата партија, да ја објасни неговата одлука, односно улога во насилството 27 април и да престане да се крие зад народот. Народот, граѓаните, ги поразија политиките на поделби, деструкција и блокади и одбраа политики што создаваат едно општество за сите граѓани.
Преговорите запнаа во фазата за гаранција и технички детали, бели за Канал 5 поранешниот амбасадор во НАТО, Нано Ружин. Според него, иако постои се уште волја кај двете страни за решение на спорот зимето, сепак не е крај на светот ако се пропадне, бели Ружин. Главната пречка во преговорите со Атина не е прашањето за името, туку техничките детали и гаранцијата, вели поранешниот амбасадор во НАТО Нано Ружин. Тој за Канал 5 вели дека во овој преговарачки период се утврдуваат завршните елементи кои се исполнети со предизвици и со пречки од двете страни. Според него, се уште постои позитивна енергија од двете земји за решавање на процесот. Не изненадува ни изјавата дека е направеден условен прогрес, што ќе рече дека работите се одуваат, но секако треба и натамошни убедувања, било да се работи за тоа на кој начин ќе се гарантира ова што ќе се прифати, дали ќе има една еволутивна клаузула во смисла на измената на уставот, кога би се подпишал билатералниот договор, и што ние би добиле со тоа. Најоптимистичката варијанта според поранешниот амбасадор е спорот да се реши во текот на оваа пролет или до крајот на годината. Тој вели дека до крајот на годината, независно дали ќе се одржи самитот на НАТО, ние можеме да влеземе како членка и да бидеме повикани на средба на Северноатлантскиот совет, додека па Грција нема да стави вето на отпочнувањето на преговорите со Европската унија. Не е крај на светот ако и пропадне оваа работа. Постојат и други можности. Еве сега неофицијално и опозицијата во Грција е заинтересирана за овој проблем, бидејќи се добива печаток дека политичката елита од Грција, што ќе го реши ова прашање, ќе добие еден вид бинго. Бидејќи ќе се пофали дека ете го решиле случајот, дека имаат способна дипломатија. Според истражувањата на Фундацијата за надворешна политика или АМЕП, дури 71,5% од грците не прифаќаат сложено име со вклучен термин Македонија, за разлика од пред две години, кога бројката изнесуваше 57%. Во однос на тоа колку е важно итното решавање на името, 53% од грците одговориле дека е многу важно, додека пак пред две години оваа бројка изнесувала 58%. Денот на шигата или денот на лагата? На лагата, априлјада. Децата зад маски. Возрасните лажат по потреба. Затоа дали е потребна реформа на даношниот систем и какви ефекти би имале, како што најавивме на стартот од вестите, мислење побаравме од професорот Зоран Ивановски. Со него разговараше Катерина Капковска. Известно е дека во владата се уште нема консензус колков би бил прагот за одоначување. Сметате дека овие 1000 евра кои што се како првични најави, но се треба колку би требало да изнесува прагот според вас? Па видете, ако се споредиме со земјите кон кои тежнееме да се доближиме, да стварно мораме да истакнеме дека платата од 1000 евра или приходот од 1000 евра е незначителен за оние земји кон кои тежнееме. Од тука, на овој начин, испаѓа дека се казнуваат оние кои се поуспешни, пошколувани, со подобро изградени кариери и всушност оние кои се вградиле себе си во македонската економија, а не заминале, каде што би можеле да кажеме да остават и повеќе пари. Од тука, сметам дека навистина овој ефект нема да ги даде посакуваните ефекти. И онај планиран износ, да кажеме, што го има Министерството за финансии, нема да го собере, а тоа значи дека нема да заврши она што го посакува, реков стабилизирање на буџетскиот дефицит. Од друга страна, реков, повторно ќе се јави даночната евазија и на тој начин повторно се вратиме во круг. Оваа мерка можам да ја прокоментираме единствено како популистичка мерка која треба или да биде сигнал на посиромашните дека државата се обидува да направи едно изедначување. Сепак тоа не коинцидира, со принципите на либералната економска мисла, каде што пазарната економија и пазарното функционирање треба да дојде во прв план. Јас би укажал на потребата да се еднаш тргнеме од она што е воспоставено во изминатите десетина години, а тоа е новиот правец
тоа е изборната економија, значи водење на економска политика само во насока на добивање на избори. Таа политика на долг рок не може на Република Македонија да ги испорача оние индикатори кои сите ги посекуваме, а у крајна линија повисок животен стандард. Мораме да одиме напред само со друг економски модел кој ќе ги охрабрува луѓето да работат, а не да чекат од државата, нели, да ги субвенционира, да ги плаќа и така натаму. Мислата генерално е во ред, побогатите, меѓутоа дали е побогат новиот програмски инженер во IT секторот кој сега почнал да добива плата 1000 евра. Тој ќе биде сега казнен зашто тој толку заработува. Можеме да збориме за други форми на доначување на побогатите, тоа е данок на имот, на луксузни стоки и така натаму. Меѓутоа во овој дел сметам ниту бенефитот фискалниот ќе биде, едноставно значи ќе подгрееме желби за поголема даночна евазија. Просечната плата во Македонија не се покачува. УЈП под крајно нејасни критериуми извлекло просечна плата повикувајќи се на селективен пример окупинија денеска од БМРО ДПМН. 24.000 денари може би е просечна плата, но не во државата, туку во партиската економија на СДСМ. Примерот е многу едноставен. Ако се извлече примерок во УЈП од платите на Заев, Тевдовски, Андјушев и ергелата советници околу нив, и на тоа се додадат платите на директорите на фирмите и скапо платените мегафони на СДСМ, тогаш просечната плата, која на некоја една пресконференција ќе ја представи Тедовски, може да изнесува дури 65.000 денари. Но тоа нема да значи дека огромното мнозинство на граѓани има приближно толкави примања. Лажните вести на ВМРО ДПМН не можат да ги променат фактите дека платите растат, а економијата се придвижува, реагира од СДСМ. Не е точно дека е променета методологијата за пресметка на просечната плата. Тоа е лага на ВМРО ДПМН. Растот на просечната плата во месец јануари оваа година за 5,6% е реален, како и податоците на Државниот завод за статистика. Токму тоа што Државниот завод за статистика податоците ги прибира од Управата за јавни приходи е потврда на веродостојноста на растот. Ова е најголем раст на платите од 2010 година до денес, а за првпат во историјата просечната нето плата изнесува над 24.000 денари. Стои во реакцијата од владеачката СДСМ. Нема крај на спрегите меѓу граѓаните и извршителите. Се блокираат сметки и се наплаќаат суми и до 20 пати поголеми од основниот долг. Итно се потребни законски измени во работата на извршителите, нотарите и доверителите за да се стави крај на злоупотребите и грабежот на народот, смета Маријан Ристески од граѓанската иницијатива Стоп за извршителите. Како моментално, еве вие како експерти, организации кои што бунтуваат изминатиот период со цел да се направат некакви реформи во работата на извршителите, како ја оценувате нивната работа? Па видете, значи ние подолг период реагираме, меѓутоа овие последни изјави, посебни извршни решенија што ги доставуваат граѓаните на социјалните мрежи ја прелева чашата. Значи ова докажува дека ние цело време што реагираме сме во право и ова, значи ова, не верувате, се извинувам на израз, лудило не е ни лудило. Почнаа значи за 1 денар, за 3 денари, за 50 денари да наплаќаат. Ова го нема никаде во ниједна држава во светот. Ова само ја прелева чашата кај граѓаните и оваа неправда, овој грабеж деценијски што се врши врз граѓаните се надаваме ќе престане што поскоро. Иначе ние сме веќе при крајот на нервите. Имаме перманентни состаноци со граѓаните и очекуваме еве апел до премиерот, конечно и предизборното ветување што го дадоа и разговорите со нашто ги имаше, имавме и разговори со заменикот министер за труд и социјална ова за правда, му ги кажавме нашите кои се барањата на граѓаните и апелираме да ги сфатат најсериозно. Бидејќи доколку не се удовори нашите барања, ние како организација кои што сме вклучени во оваа акција, ќе ги повикаме граѓаните на еден социјален бунт кој што не знам какви ќе има последици. Мора, значи, бараме ние оваа неправда да се исправи, бидејќи оваа неправда е деценијска неколку години уназад и таа е направена поради, сами они кажуваат дека виновно е судството пред 10-15 години што не функционирало. Се прават измени во законот за работата на извршителите, еве конкретно во постоичкиот закон, кои сегменти се
клучни што треба да се променат за да имаме поефикасна работа на извршителите. Значи они прават закон се прави во една широка дебата, а они се собрале само желатите на овој народ. Банкари, нотари, извршители, доверители без граѓанските организации. Ние ова нашиот требот јавно му го кажавме на заменик министрот за правда. Не може кога се носи еден суштински ваков закон кој е во интерес на граѓаните да се прави без граѓаните. Нашите значи забелешки, мораториум да се стави на целокупното извршување, да се направи поделба што е реален долг, што е виртуелен долг. Да се направи ревизија. Извршителите бегаат како ѓавол од крст од ревизија. Тврдиме дека имаат кривични дела направени. Вршат извршување без извршна постапка. Значи немаат дозвола, немаат ништо, на диво све работат. Ова лудило мора да престане. Комората на извршители воедно има некаков меморандум подпишан со Министерството за труд и социјална политика со цел оние кои што примаат социјална помош да бидат ослободени од ваквите давачки. Меѓутоа дали тоа се практикува во реалност со оглед на тоа што ние сме нација со 450.000 луѓе кои што живеат на прагот. А видите, значи тој потпис што го направија со таа спогодба со Министерството, значи покажува и сами признаваат дека го кршеле закон. Во самиот закон и до ден денеска постои дека не смеат да вршат извршување на социјалните случаи. Меѓутоа тие тоа го правеа. Тоа е само еден доказ дека сами признаваат дека вршат извршување неправилно. 250 новороденчиња во Македонија се раѓаат со срцева мана. Најмалото оперирано бебе има само 2 килограма. А денот на шегата традиционално одбележан на плоштадот Македонија. Најмладите си го сокрија идентитетот под интересните маски, а постарите велат се лаже и денеска и секој друг ден од годината, но по потреба. Април и лили е најчестата фраза што кај нас ќе слушнете денеска. 1 април е еден од омилените денови на децата, но и на возрастните. Токму на денот на шегата се празнуваат среќата, смењето, маскирањето, но и лажењето. Луѓето објавуваат и лажни вести да доведат некого во смешна ситуација. Од раните утрински часови Скопскиот плоштад е преполн со дечиња, маскирани во ликовите на популярните херои од цртаните филмови, принцези и други маски. За недели? Не сум. Кој ти помагаше? Мама. Само за одело да си го направивме од дома. Да. Од другова се не е купено, например, као капа и нос и такви работи. Први април. Денот на шигата или денот на лагата? На лагата. Априљада. Јас сум 15! И таткото на градот се придружи на манифестацијата, порачувајќи им на дечињата да лажат само денеска, не и преку целата година. Најголемата радост е наша тука на плоштадот собрана. Градот Скопје традиционално се јавува како организатор на вакви манифестации. Во иднина ќе продолжиме, имајќи во предвид дека од година во година бројот на дечињата кои што се појавуваат со маскирани е се поголем. Првоаприлската традиција во светот датира од 14. век. Последните децени и нејзината популярност вртоглаво расте. Меѓународот се верува дека тој што ќе биде излажан денеска, ќе биде лажен преку целата година. Иако еден од најпопуларните празници, малкумина знаат дека според легендите, времето за шеги и лаги е дозволено само до 12 напладне. Во современиот свет, на денот на шегата се гледа аспект дека правењето шеги е позитивно, добро за здравјето, опушта од напнатост и стрес. Другиот аспект е дека на денот има претирани шеги, дури и збунувачки и стресни, и ретко може да се препознае што е шега, а што е вистина. Протестот на приватните лекари се одложува за две недели. Од Сдруженијето велат дека во тој период се надеваат дека ќе бидат реализирани нивните барања во корист на пациентите. Приватните лекари покрај зголемувањето на капитацискиот бот инсистираат и на промени со кои пациентите нема повеќе да се водат на име на доктор, туку на ординацијата. Ако некој вработен си замине од младите доктори, знаете, починуваат, одат во пензија, автоматски се бришат пациентите. Со самото бришење, собственикот има проблеми технички, заради тоа што нема картички, огромен број на картички се истечени, и оној кој што е собственик не може да ги префрли пациентите. И самите пациенти имаат проблем, не можат веднаш болување да земат, не можат да си ги добијат своите права како граѓани, и терапија да добијат и било што. Но како би можел собственикот да
даде квалитетна плата, ако нема во моментот нели број на пациенти со кои што би можел веднаш да даде. Од 2001 година нема промена на начинот на плаќање во примарното здравство, буџетите за специјалистите не се променети, мора да има транспарентност и мора да има подеднакво делење на здравствениот колач во целокупниот здравствен систем. Најмалото оперирано бебе на Државната детска кардиохирургија има само 2 килограма. Педиатрите велат дека често нивните мали пациенти имаат срцеви мани. Каков живот имаат децата по операциите? Околу 250 новороденчиња во Македонија на свет доаѓаат со срцева мана. Кај 120 од нив мора да се направи хирурска интервенција. Ова е интензивната нега на детската кардиохирургија. Најмалото бебе има само 2 килограми, а во неговите први 2 месеци од животот имало операција на срце. Во подобра здравствена состојба по операцијата, го живее секој здив. Детскиот кардиохирург Владимир Чадиковски вели дека оваа бројка е скоро секоја година. Срцевите мани се такви кои што некојаш не може да искочи како победник и постои одредена смртност, можни компликации, од секаков вид може да имате реоперации. Навистина е комплексно, бидејќи нешто што е 2 килограми, станува 10 килограми, станува возрасен, може да се... Што каков живот има? Па, 97% од компликациите кои што имат сосем нормален живот, 97% од заболувањата срце. Но повторно треба следење, треба... Али по принцип, квалитетот на живот е навистина одличен. Македонскиот тим на доктори работи заедно со тимот на нивните колеги од Србија, од болницата Дедиње. Чадиковски вели дека се работи професионално. Системот е најважен за работа и има успех. Изненаден е од колегите од приватните клиники за неоснованите критики за детската кардиохирургија. Нашиот проект персистира од 2013 година. Од моментот кога се отворени првите институции во држава, приватни, кои се занимаваат со операции на срце, до нашето отварање се 650 деца заминале повторно се лекуваат во странство, т.е. во Бугарија. А 215 деца се починати у тој период. Ако тој се занимава со таква патологија, тогаш ќе треба да ги изгрижи тие деца. И втората работа што ми е многу што сакам да ја потенцирам, да не видам преседан, да приватна профитабилна организација, која се бави со профит, бара ревизија на јавна универзитетска институција, јавна, која што е достапна, може секој да ја види и се бави со патологија оперирање на деца повеќе од 70 години. Минатата година на оваа клиника биле оперирани 70 деца. Во Македонија постои селективна правда во сите сегменти, каде за иста или слична работа се носат различни одлуки, вели за Канал 5 народниот правобранител Иџет Мемети. Наместо да се враќа довербата во основното јавно обвинителство, се носат одлуки кои носат нови сомнежи, вели Мемети. Господине Мемети, се пожаливте на соработката со институциите, најмногу на соработката со обвинителството и судството. Зошто е тоа така? Па со години јавното обвинителство во Република Македонија не води ефективни истраги. Имаме тромо јавно обвинителство. Имаме селективно јавно обвинителство. Тоа се покажа и со скенирањето од страна на групата експерти. И сега наместо да се враќа довербата, полека, со сериозни одлуки и професионални одлуки во тоа обвинителство се носат одлуки кои остават големи сомнежи и по однос на водењето на процедурите, и по однос на селективноста и така натаму. Така да една непрофесионална одлука може многу што да и наштети на вербата на граѓаните во институциите. Судството, рековте. Јас имам писмо од суд, каде што согласно новите измени барам да влеземе како пријател на судот. За случаеви кои сметаме дека можеме да помогнеме. Не одбиваат дека вие можете како јавност. Што покажуваат? Во фокусот на ВМРО ДПМН и денеска Националната годишна програма за култура за 2018-та. Таа е скандалозна, безидејна и со бројни нерегуларности. Одраз на непрофесионалност и неспособност на Министерството за култура под водство на Ала Ѓозовски обвини од партијата. Националната установа Музеј на македонската борба за државност и самостојност
е целосно деградирана и омаловажена. Музејот, кој содржи богати и значајни поставки од историјата на македонскиот народ и неговата борба за државност и самостојност, и организира близу 200 настани во годината, од Алагьозовски има добиено скромни 220.000 денари. На сметка на тоа, анонимното здружение, кое освен со култура се занимава и со спорт и екологија, Солиина од Тетово е поддржано со 600.000 денари за промотивен караван на мал музеј на Зекирија Алии и евиденција на истите музејски експонати. За да бидат абсурдите поголеми, здружението кое се занимава со развој на општеството и животната средина, Акта Нон Верба Скопје, за монографија за албанските католички семејства во Скопје, исто така е поддржано со 600.000 денари. Католиците денеска го слават најголемиот христијански празник Воскресението Христово Великден. Традиционално во Македонија централното одбележување по повод празникот се одржа синоќа во католичката црква Пресвето Срце Исусово во Скопје, каде имаше и великденска воскресна литургија. Бискупот Скопски апостолски екзарх во Македонија Киро Стојанов им го честитеше празникот на католичките верници и ја прочита великденската порака. На литургијата присуствува и председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов со сопругата Маја, заменик председателот на владата и министер за внатрешни Олибер Спасовски, министерот без ресор задолжен за диаспората Едмонд Адеми, министерот без ресор задолжен за регулатива за подобрување на инвестицијската клима за домашните предпријатија Зоран Шапорич и директорот на комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи Даријан Сотировски. Председателот Иванов и премиерот Заев испратија честитки во чест на денешниот празник. Првиот авион со руски дипломати, протерани од страна на САД, слетал денеска на аеродромот Внуково во Москва, пренесе агенцијата Франс Прес. Директно од аеродромот, авионот превезувал 46 руски дипломати, и тоа со семејствата, пренесува агенцијата ТАС. Вториот авион со протерани дипломати од САД се очекува подоцна во текот на денот да пристигне во Москва. Инаку американските власти по аферата со отруењето на поранешниот двоен агент Сергеј Скрипалј и неговата керка Јулија протера од земјата околу 60 руски дипломати. Во солидарност со Велика Британија, која смета дека Москва е виновна за отруењето на екс-агентот, 20 земји протера околу 150 руски дипломати. По вчерашниот инцидент, кога револтирани граѓани ја демолира и запалија првата патарина на патиштата во Албанија, со остра реакција согласи премиерот Еди Рама, за кого ова е барбарски чин врз заедничкиот имот. Барбарското насилство врз заеднички имот и врз припадниците на редот во Кукс ќе добијат заслужен одговор со сета сила на законот. Кон секого кој незаконски крена рака, никој не е над законот, напиша Рама на својот профил на Facebook. Уште во четвртокот во знак на револт, поради изградбата на патарината, која требало да биде пуштена во употреба на 15. април, околу 150 камионџи од Косово ги оставија своите камиони на патот. Изразената плима која синоќа ги погодила деловите на островот Хвар предизвикала поплави низ целиот град. Најлошо минал центарот на градот наречен Стар град. Морето нагло се подигнало повеќе од половина метар и потоа исто така нагло почнало да се повлекува и да носи се пред себе, пренесе Далмација денес. Сплитската метеоролошка станица Маријан соопшти дека јачината на ветрот во невремето достигнала до 108 км на час, како и дека од невремето не се предизвикани материјални штети. И пред да финишираме со ова издание на вестите, во продолжение ви ја пренесуваме изјавата на пратеничката и член на ВМРО ДПМН Даниела Рангелова, веднаш пред почетокот на Централниот комитет на ВМРО ДПМН е закажан за вечерва, каде што се очекува и одлука од партијата дали ќе се вратат во парламентот. Да чуеме.
Да се вратите ли во собрание? Подготвени ли? Ке ви информираме. Ваша лична став, ке се враќате? Ако вие се прашувате. Треба да се вратим. Ви благодарам за внимањето. Имајте пријатна вечер со Канал 5. Се гледаме во 22.